Попладневна изјава, вторник 23 јули 24 година. Денес слободно можам да кажам дека постепено воспоставуваме контрола врз повеќето пожари низ територијата на државата. Во овој момент имаме само 5 активни пожари. Најсериозен пожар, најтежок за гасење е пожарот на територијата на општина Македонски Брод, кој што се движи кон ловиштето Јасен. Таму денес дејствува неколку воздухоплови, но на земја дејствува 50 припадници на армијата, поддржани со вработени во ловиштето Јасен, локални пожарникари и неколку припадници на национални шуми. Вториот активен пожар е пожар на територијата на општина Пласница, во местоста наречена Стромол, каде што гори мешана шума. Третиот пожар е на територијата на општина Чашка, село Габровник и село Мокрини, исто така гори мешана шума и ниска вегетација, пожар кој што моментално не е силно активен. На територијата на општина Долнени, кај село Небрегово, пожарот се движи во различни насоки, гори ниско стеблеста шума и овде имаме бирекол делумна контрола. Под целосна контрола се ставени големите пожари кои што беснеја на планината Серта. Пожарот на целата селци Пухче, тоа е конкретно овој појас зад мене, е ставен под целосна контрола. Во овој момент не гледаме активно горење, но сепак има екипи на терен кои што се подготвени да ги изгаснат новопојавените жаришта доколку истите се појават. Пожарот кој што се движеше над воениот полигон Криволак во насока на стрелиштето Пенуш и реката Брегалница исто така е ставен под контрола. Има уште некои внатрешни горења. Овде посебно сакам да се заблагодарам покрај припадниците на локалните пожарникари, да се заблагодарам и на ловечкото друштво, на ловците кои што дадоа голем допринос во совладувањето на овој пожар. Наредните пожари кои што се ставени под контрола е пожарот на територијата на Македонски Брод кај селото Дивеч и село Слатино, пожарот на територијата на општина Чашка во местото Ставика на Мукос, а имаме и 4 целосно изгасени пожари, тоа е пожарот на територијата на Ново село кај село Бадилен, кој што дефинитивно изгасен, но сепак кај нас постои страф од негово повторно будење. Пожарот кај Старо Нагоричане, пожарот кај Неготинското село Калањево, кој што исто така ни задаваше главоболки, бидејќи во текот на вчерашниот ден повторно се пробуди, но денес повторно го нема, бидејќи вчера дејствувавме со воздухоплови. Во текот на денешниот ден дејствувавме со двата ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување, два полициски хеликоптери и еден армиски хеликоптер, како и 80 припадници на армијата. За жал имам една лоша вест, вчера доцна попладне, командирот на Штипската противпожарна единица за време на гасење на пожар на дивата депонија во близина на Штип при пат ги повреди, односно ги скрши двете раци, а еден од пожарникарите скрши една рака. Им посакувам брзо заздравување, им благодарам за се она што го направија во оваа сезона на пожари, се надевам дека што побрзо ќе се вратат на првата огнена линија.